Дака си викаш, човече. Добро, да не биде само за себе, да учествуват и другите. Дали мислите дека ова е теза која, овде, значи, сега сакам да ја елаборирам. Дали овој процес на транзиција, што очигледно кулминира во финишот на завршувањето, со ево, дали ќе заврши со нас? Дали нам ние пуштаат за да не прочистат или ние сами треба се прочистиме? Како ми се сами? Па нели имаме комисија? Нели законот со измените дозволува газдата, здружение на новинари, не знам, главен уредник, да побара од своите вработени, ние денеска, Нова Македонија, сите подпишавме изјави на нотер заверени, ова го баравме и во Фокус, од лани го бараме во Нова Македонија, и сега ни беше повод ова, нели, сватитме дека сега ќе биде страшен спинот и суво и сурово ќе гори. Како гласи таа изјава што ја подпишувате? Како е? Тоа е исто како за сите. Земене урнекот од ова... Да. Јас горе подпишаниот ова, изјавувам под целосна морална кривична одговорност дека не сум бил... Тоа е, како се вика тоа, платен соработник или не сум направил кариера врз основа на соработка. Добро. И за кого важи тоа, на кое ниво се илустрирате? Од сите. Новинари. Имаме ли новинари по 20 години што се? А кој ти гарантира дека, нели, рековме, полициска држава е, тврдиме. Диктатура прави човеков, од кај знам ја дека не работа збориме за истите методи, поисти новинарски вредности и принципи ги враќаме во некои идеолошки матрици. Не. Значи, ние треба да видиме точно што е лустрација и што, како би опфатила новинарите. Не сум излегле од ја сум за лустрација. Не сум против, но не на ваква, ја за ваква. Е, кажи ми каква. Треба се направо, ние немаме независна комисија. Немаме независни, немаме чекен баланс на сите таа работа. Како процедура? Немаме добар закон. По чешка, полска, како? Имаше многу незгодни случаи. А и кај нас има. Полска завршија пред суда за човека. А и кај нас ки има. Па државата се извинуваше и така натаму. А и кај нас ки има. Значи, ако сакаме да направиме таква цел, новинарите се лустрират, добро, ќе ги лустрираме, да видиме се што шире дезинформација или што правиме. Како? Ширеле дезинформација? Платен со работник, повеќе не платен, со подпис, со кодирано име, немој молим те, ние, нашата професија е врзана со информации. Што правиме со тие новинари кои работеа во Нова Македонија, ни беа колеги или кои работеа во ПУС, а знаеме ПУС како беше формиран? Да, еве јас сум едно. Зошто, сега ќе речеме, со која цел вие ги пишувавте тие текстови во тоа време? Со која цел? Да. Кој? Плаќаше некој за тие текстови? Кој текстови? Еден куп текстови излагаше со години ПУС. Значи, се не можам да разбирам дали намерно не ме разбираш, што ти зборам што е илустрација. Ја не те разбирам, стварно. Види, ако дојде теме некој агент да ти даде доверлива информација или твој извор, добро. А углавном се тоа, нели, полицијата... Ти ќе размислиш дали да ја објавиш? Не, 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 тоа не е илустрација. Нити некого го илустрираат за тоа. Ни во свет, ни кај нас. Се работи за друго. Ако ти приде тебе служба, и ти понуди да направиш кариера, да бидеш главен уредник, или те уценуе заради некакви, не знам, интимни проблеми, и ти вика или ке работиш за нас или не, па ти подпишеш там документ, па ти дадат кодирано име, тоа е за лустрација. Окей. А тебе ти е обврска да ја тастерираш Мирка и Цонов у кафана, што разговара за ти да прави. Денеска е 22-ри, ти имаш, те викаат, нели, во МВР, ти викаат, еве ти информација, го апсиме, тој и тој и тој. Ма, најобична информација. Секој ден објавуваме таква информација. Тоа не е устра... Тоа не е покрешен под устраци. Не, не, сега ние тоа го објавуваме, така, го објавуваме во вестниците и никому ништо. Не сме свестни дека сме направили кривично. А, тоа е друго. Шириш дезинформации и така. Тоа е друго. Ти цело време го враќаш на една идеолошка форма. Не, тоа е друго. Ако пристанеш да бидеш злоупотребен, ќе бидеш. Чекај, ако е лустрација, јас сум била злоупотребен. Во постапката за лустрација, Мирка. Јас како сум, како кој се фаќам на јадици. Ама тоа нема врска. Комисијата... Сум била на суд. Мирка, молим те. Комисијата за лустрација на поднесено барање бара од службите, надлежните служби, потврда или демант на поднесениот поднесок. Така? Епа, треба да знаете, ако подлишувате... Не, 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 не
Има или нема? Има или нема, и јас се согласувам, но во услови во кое се подгреа цела оваа атмосфера како што се подгреа, и пак враќам на тезата дека неподелија не овозможија да се глодеме и така натаму. Неподелија, не дебек силати, а нас неподелија. Јас те прашувам колку веродостојно може да биде информацијата од МВР, дали си кодиран, не си кодиран, или дали ќе те кодираат дополнително? Вини, јас само едно ќе ти речам. Ако и по 20 години и со овие верификации, значи, под постојан мониторинг, нели, полицијата ни ја мониторира, прво британци, па заеднички комисии, нели, нон-стоп работеа во трансформацијата на од една еднопартиска полиција во професионална. Ако сите тие извештаи тврдат дека сме на високо и завидно ниво, веќе, значи не би сакала сега, сакаме да влеземе во Европска унија, а ние наши бе институции као вака. Значи, соопштува јавно, дека еден граѓанин добил за 8 часа пусулче од МВР, подпишено од Гордана Јанкуловска, а тој како лидер и екс-официо јавниот обвинител, ни година и пол дена потоа, не може да добие никаква информација. И за мене е тоа симптоматично. Но, ти викам, значи... Своја полиција да ја верувам се. На нашата, јас живеам во Република Македонија и јас живеам... За 10 часа дава информација или за она што година и пол не дава? Може и така да го земеш, ама можеш и друг пример. Она која е способна да фаќа големи криминалци и да разоткрива нелегални транспорти на дрога, да. Зашто мислиш дека треба вака да се ни подаштава, а тврдиме дека сме земја која спремна да влезе во Европска унија, а види, институциите ни се... Мислиш дека ова би можела, например, овој процес да заврши со својна илустрација, прочистување, еве, да не биде тоа предавници ова, да видиме дали сме или не сме, или кој е инфилтриран од службата кај нас и ние во службите? И не само новинарство. Не, зборам. Ти си главен уверен, дали тоа би ти значило нешто? Дали би ми значило... Да знаеш дека твоите соработници се чисти или некој од нив да добри... Да, во секој случај да, би ми значило. Меѓутоа, кај нас па е друг проблем. Кај нас повеќето луѓе се родени после 80-та година, да речеме во редакцијата. Така што, ако веќе збориме за она време, од пред тоа, кога ние сме почнале да работиме... Од 90-та навам не? Види, од 90-та навака живееме во демократско обштество. И јас баш заради тоа мислам дека сега не треба лустрација. Ние, нели лустрацијата се прави и во сите земји се правеше на во време кога почна со транзицијата. Тоа ние што задоцнивме. И тоа веќе не е наш проблем тука, кој што треба да го решаваме. Проблемот беше во сите земји кои што беа нели припадници на Источниот блок на комунистичките режими, тогаш се правеше лустрација така и нив, затоа што тогаш требаше да не се дозволи инфилтрирање на високи позиции на луѓе кои што биле соработници или платени на тајните служби. Само за тоа ли? Тогаш, да. А ова сега што го зборувавме и се согласивме, се надевам дека две децении никако не ни врви, не излагаме од транзиција, не се прави никаква проблема. Не. Тоа е затоа што истите структури, па, видете, значи, останати се истите мрежи кои не даваат да се пркне. Лесно ќе ги манипулираат било која власт. Оние што се компрометирани во наука, во образование, во судство, бидејќи, очигледно, тие во претходниот период биле, а и сега, еве, ќе ги наречам, жртви или се согласиле да прават кариера. Тогаш, значи, дека цело време треба да се лустрираме. Не. Тоа значи дека оваа генерација мора да пройде низ прочистување. Оваа сега транзицијска генерација, за жал, ние. Да видиме кој сме и кај сме. Немаше сега, видете, ова до 45-та, па изумреа тие. Од 41-та до не знам која, изумреа тие. Шо, сега ја Милан Панчевски ќе го лустрирам, не е активен. Добро, ама закон, според закон, тајни служби имало и тогаш и сега. Доброволно да